со своето старо комбе. Вех Бишаља секое утро оди до своите лозје во Раховец, Косово. Работата која ја наследило татко му и дедо му ја продолжува и на 61 година. Дојд мошин пара му здредите, са бајаме зон нешт на джези, ела ме ни свијели не пуно, седла ми бу, па се цилин тректа сака карку арка. Дери на ме здите е јашкон, ма здите, пак пошојам дред ме тегу, е тани ма здите прав пефедојам, ораре не нет пуно. Ни оре ке ми, ни оре дери, ни оре пошојам, дека не хајам, ела тани важдој пуно. Дери на мрам ме тер. Тој вели дека е многу страствен за работата што ја работи на своите 11 хектари лозија. Сепак, тој смета дека неговите напори не се доволно наградени. Се чмимете ектине вертарве по друме, но ке имет кнашо, дарит ме трегу, се чмимете лјолта јон, чмимете допта јон. Но ке јон чмимет по кускијачка ме бод, дојат прапо па ето ние. Речи си 75% од грозјето што се одгледува во Косово се користи за производство на вино, додека остатокот е трпезно грозје. Председателот на Сдруженијето на лозови насади Раховец Хабиб Дина е незадоволен од тоа како винопроизводителите го менаджираат овој процес во последните години. Prek sahar dhije i merë 64 cent, 2 kg, pojtë edhe 3 nëse i qetë, diku njerë, për njerë dhije. Kjo që pëndoll është merë, kjo që pëndoll është merë. Во моментов на Косово се засадени околу 3500 хектари лозови насади, а најголемиот дел се наоѓа во општина Раховец. По неколку годишна континуирано незадоволство кај лозарите, годинава има поскапување, особено кај некои сорти грозје. Годинава просечната цена на винското грозје е 37 центи за килограм, за 13 центи повеќе од лани. Директорот за земјоделство во Раховец, Берат Дураку, вели дека општината се обидува да ги исполни барањата на лозарите. Сепак, додава тој, дел од барањата се надвор од контрола на општината. Роли комунës është и пафуqishëm, me thonë, me ndërhyjt e qmimi, pasit që dhjet oferta dhe kërkesa e dikton to, e që qmimet ndoshta në politikën qëndrore munën me u ndiku. Vit i kalun ka qenë thuja për matë fështirëve me qmin, epse këtë vit është pak më stabile dhe pak më i mirë për në favor të farmerëve. Напоменува дека од лани до годинава Раховец загубил околу 40 хектари лозови насади. Во меѓувреме, Министерството за земјоделство, шумарство и рурален развој наведува дека не учествува во одредувањето на цената за грозјето, бидејќи ги почитува принципите на слободна пазарна економија. По најмалку 8 години, минатата година за прв пат беа зголемени субвенциите за лозовите насади и за производителите на вино. За секој хектар лозарите сега добиваат 1050 евра или 50 евра повеќе од предходно. Во меѓувреме, кај производителите на вино, нивните субвенции се удвоија од 4 на 8 центи за секој произведен литар вино. Сепак и покрез зголемувањето на субвенциите, лозарите се надеваат на поголема поддршка од владата. Тоа ќе веритар, дуат пак ма тепер му интересу, ма тепер пак ме нанему, пак ма тепер ме хап кофин, еле ме паснале вердиме чаркулу. Собствениците на лозја велат дека цените се подобри надвор од Косово, но за извоз ќе бидат потребни инвестиции кои многу од нив не можат да си ги дозволат.